Така, ова работна верзија од францускиот предлог ја одбивме официјално. Значи, уште еднаш да објаснам. Францускиот предлог, спорниот елемент, спорното прашање, не го стави во документот како финално решение. Го стави во заграда. Го стави во заграда, што значи дека тоа не е конечен предлог на Француското председателство. Затоа не можам да кажам дека ние документот него прифативме, ние него прифативме тој дел кој што е спорен за нас. Значи, не можевме да се договориме со Република Бугарија, иако јас мислам дека многу лесно тоа може да се реши доколку има политичка волја и разбирање Сниме зошто е спорно тоа, зошто е спорно протоколите да бидат дел од преговарачката рамка. Практично, за јавноста, тоа се записници од седници кои што ги се одржуваат меѓу двете... Кога е подпишан договорот во 2017-та, тие што го создале договорот предвиделе една комисија која меѓу двете влади која што треба да се состане секоја година да направи пресек што е направено и што ќе се направи идната година. Тие записници се нарекуваат протоколи. Еден протокол подпишал мојот претходник, вториот не е усогласен и не е подпишан се уште. Е, сега, ги знам аргументите. Некои луѓе кажуваат, штом договорот е внатре во рамката, а договорот ги опфаќа сите одредби во него, тоа значи и комисијата, и протоколите, што е спорно да се спомнува. Ја разбирам таа логика, дека нема правни консеквенции од тоа дали ќе се спомне или нема да се спомне, бидејќи Република Бугарија, ако сака да спречи, ќе најде милион аргументи и да се во рамката и да не се во рамката да ги искористи.